За жал, во последните години се соочуваме со тренд каде што многу бебиња од нашиот град се раѓаат најчесто во болници во главниот град. Токму затоа би сакала следна да ја повикам госпоѓата Елизабета Митковска, одговорна сестра на акушерското одделение, да ви се обрати и да ве запознае накратко со сите услови и предности на акушерското одделение, кои вашиот престој ќе го направат максимално безбеден и сигурен за доаѓањето на свет на вашето најмило. Повелете. Добар ден. Почитувани гости, мајки, идни родители, семејства, колешки мои и најмили дечиња. Чест ми е и благодарам што се собравме денеска на овој ден во толкав голем број да го означиме денот Отворив очиња, видов ден. Тој ден ни претставува еден нов надеж, еден нов символ за секој нов плач, за новиот живот, за новите преградки што ги имаме сите. Затоа што ние со колективот наш на гинеколошко-акушерско одделение се гордееме со нашата професија, која што не е само работа, таа претставува мисија, повик и посветеност. Јас како главна акушерка на гинеколошко-акушерско одделение би ве запознала со нашиот оддел, затоа што во претходниот период макотрпно работевме со целиот колектив. На нашиот оддел му дадовме ново издание, обновени се просториите, климатизирани, секоја просторија има со ТВ приемник, имаме нова постелнина, нов веш за сите родилки, трудници, па и за новороденчиња. Исто така ја возобновивме и школата за психофизичка и едукација на сите трудници, од каде таа школа, која што ја води искусна акушерка со долгогодишно искуство, од која школа се произлезени дел од тука дечињата што се меѓу нас. Мотото на Отворив очиња, видов ден би сакала да прерасне во традиција, која што понатаму ќе се развива како една символика за секој нов живот роден, исто како што е секоја живот е нова приказна. Ви благодарам на сите и за сите семејства што ја дадоа довербата на нашето одделение и ви посакувам убава, пријатна вечер да имате. Ви благодарам.